Кривичен суд во Скопје. Место каде почнува и завршува агендата за јавно појавување на лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Преку ден, тука доаѓа како обвинет во предмети на СЈАО. А навечер за ден даде подршка на неговите сопартици и подржувачи, кои се во притвор за кровавиот четврток во собранието. И ово малтретирање мора да прекине. Им порачуваме да прекинат да малтретираат невини луѓе, да прекинат да се играат со судбините на луѓето и на нивните фамилии, да ги пуштат веднаш сите неправедно обвинети браќа и сестри кои што се или во куќен притвор, или во притвор. Уште еднаш сакам сите заедно одовде да им порачаме дека оваа игра, овој блеф и овој напад врз ВМРО ДПМНЕ нема да им помине. Секој следен собир само го потврдува впечатокот дека на Груевски не му оди од рака да го мобилизира членството за помасовни протести. Рече си две недели како симпатизерите и поединечни членови од највисоките структури на ВМРО ДПМНЕ протестираат блокирајќи ги булеварите во главниот град. Но за рече си исто толку време, партијата на 23 декември ја очекува вонреден конгрес за избор на нов партиски лидер, со што практично треба да се одблокираат внатрепартиските процеси и стабилизација на самата партија. Ретко кој од демонстрантите е расположен да даде личен став за личноста што треба да ја води ВМРО ДПМНЕ во иднина. Не интересираа телевизија. По мене лично идеално решение Илија Димовски. Зошто? Не морам да кажам зашто и како, затоа што е прав родолјуб, патриот. Сега, дали ќе биде прифатен од странците, тоа не знам. Дали овде ќе биде прифатен, али по мене е он. Каков треба да биде профилот на следниот партиски лидер, ги прашавме и оние со повисок статус во партијата. Не можам да давам сега однапред било какви оценки, за да не тоа и на еден начин се оцени како известно профилирање на некого. Напротив, сметам дека делегатите и воопшто конгресот како највисоко партиско тело ќе донесе најправилната одлука што е во насока на понатамошно продолжување на целокупното функционирање и единството на партијата како клучен фактор за понатамошно функционирање. За главни претенденти за престолот во ВМРО ДПМНЕ се споменуваат генералниот секретар Христијан Мицковски, кој се смета за протеже на лидерот во заминување Груевски, потоа координаторот во парламентот Илија Димовски, кој за предност го има подолгиот партиски стаж, Никола Поповски, кој може би не би бил прв избор на базата, но би можел да ја извади партијата од домашната и меѓународната изолација. Амбиција наводно пројавуваат и екс-министрите Антонио Милошовски и Никола Тодоров, но проценките се дека новиот лидер би требало да се бира во триаголникот Мицковски, Димовски, Поповски. Но никој од претендентите за лидер, освен Мицковски и Милошовски, деновиве не се појавува на протестите. Дали е тоа дел од стратегија пред предстојниот конгрес, представува енигма и за Самуил Малчевски, кој беше активен во ВМРО ДПМНЕ до 2011 година. Во суштина, оно што се случи на последните локални избори, ВМРовците, членовите на ВМРО ДПМНЕ, јасно му кажа не на груевизмот и на начинот на кој што се води партијата. Мора ние да бидеме искрени према самите себе. Сите ние носиме некакви си хипотеки од тој груевизм. Сите сме биле членови на ВМРО ДПМНЕ и во одреден временски период сме обавувале некоја партиска функција. Проблемот е во суштина кој тоа го правило што вистина верувал дека прави нешто добро и кога видел дека таму не е се баш најсени најидеално, се повлекол и се оградил од груевизмот и кој тоа видел дека е така го правил за свои некакви лични цели некоја лична корист. Во суштина сите тие луѓе имаат некаква хипотека од груевизмот, кој помала, кој поголема. Малчевски смета дека смената на лидерското место ќе биде само формална. Тој ја поддржува иницијативата на реформаторите, која денеска се обедини со Фродем, прво да се смени статутот на партијата, а потоа да се избере нов лидер. Во некој временски период од 2-3 месеци подготвиме нов статут, кој што ќе предвиди демократска процедура.
за избор на лидер. Тогаш јас немам проблем на тие внатрепартиски избори да има и 5000 кандидати за лидер. Па членството само некој одлучи кој сака да го води. Ако продолжиме да лицитираме со имиња, некој заслужено, некој незаслужено се појавуваат во јавност, тогаш ќе дојдеме само до внатрепартиски поделби и ништо повеќе од тоа. Ветеранот на ВМРО-ДПМНЕ Димитар Димитров во својата денешна колумна за порталот Призма, насловена и Конгресот Егруевски, меѓу другото пишува. Медиумите не мора да трошат време околу персоналното решение. Конгресот ќе го избере Груевски, независно дали под тоа или под некое друго презиме. Новиот лидер, кој да биде тоа, ќе биде пред предизвикот да го демантира Димитров.